Денес во собранието на Република Македонија поднесуваме интерпелација за работата на министерот за култура Роберт Лајозовски. Како пратеници од ВМРО ДПМНЕ сметаме дека со доаѓањето на Роберт Лајозовски на функцијата министер за култура оваа област во Република Македонија за кратко време од 70 дена го допре дното. Подитно мора да запре необарбаризмот кој што секојдневно го шири Лајозовски, со што нанесува огромна штета на угледот на Република Македонија на културен план. Во изминатиот период, наместо напредување на културата и културниот развој на Република Македонија, за многу кратко време и веднаш, откако беше назначен од страна на Социјалдемократскиот сојуз, Роберт Лајозовски имаме тренд на уназадување на културата и културниот развој, преку превземање на голем број иницијативи во насока на партизација на културата, селекција и дискриминација на уметниците и културните дејци во нашата држава, неводење грижа за културното наследство, запирање на сите капитални инвестиции во културата и многу други активности кои што водат во таа насока. Токму во овие изминати неколку месеци од формирањето на новата влада на Социјалдемократскиот сојуз, од страна на министерот Лајозовски, сведоци сме на незаконско разрешување на професионалци во институциите од областта на културата и вдомување на партиски послушници во Министерството за култура. Поднесување на измени на Законот за култура во насока на вршење класична селекција и дискриминација на еден дел од уметници кои ќе продолжат да земаат развојна национална пензија, а на останатите во иднина да им се фиксира националната пензија до ограничен износ, без притоа да се слушне мислењето на културната фела што мисли за оваа неправда, која се нанесува врзнив и е без дебата. Враќањето на абсолютната моќ на министерот Лајозовски во одлучувањето во културата, скандалозниот ребаланс на буџет со кој што во културата се скратија 4,5 милиони евра за проекти од областта на културата, како и иницијативата која е доставена до собранието на Република Македонија за укенување на законот за национален уметник, се само дел од крајно непрофесионалното работење на овој министер. Мораме да потенцираме дека ребалансот на буџетот и кратењето на средства во културата се најеклатантен пример за тоа колку владата на Социјалдемократскиот сојуз и министерот Лајозовски немаат никакво чувство на приватност, никакво чувство за култура и за културните уметнички вредности, за нашето непроценливо културно наследство, кое го поседуваме и кое е еден од главните атрибути за препознатливост на Република Македонија. Министерот Лајозовски, од самиот почеток на неговото работење, во ресорот, наместо да започне да работи во интерес на културата и културните работници, се фрли на политички пресметки и незаконски разрешување на раководни лица во институциите од областта на културата, разрешувања кои ќе донесат до оштетување на буџетот на Република Македонија само и само поради самоволијето на министерот, без да биде испочитувана законски пропишаната процедура. Една од првите одлуки како министер му беше да скрати 30 милиони денари и да запрат археолошките истражувања на кои во изминативе 11 години работеле повеќе од 20.000 стручни лица, професори и археолози, кои повеќе од 10 години посветено работеа со една единствена цел – да го документираат развојот на повеќе милениумската цивилизација на овие простори, со што ќе се остави вредно сведоштво за идните генерации. Не се кратени пари само од археолошките истражувања. Добар дел од овие скратени 4,5 милиони евра, кои културата ги изгуби благодарение на овој министер, беа предвидени и за филмски проекти. Скратени се 30 милиони денари за филмска дејност или дури половина од буџетот предвиден за финансирање на филмски проекти на конкурс за Агенцијата за филм. Дополнително, советниците кои ги назначи Лајозовски се посебна приказна. Во напливот на необарбаризмот, Лајозовски формира совети, работни групи и назначува советници без компетенции и со биографии кои се единствено богати со закани, омраза, без гнев и фрустрации кои ги артикулирале со бројните најави дека ќе ги рушат,
дека ќе ги минираат и уништуваат спомениците на културата, на македонската историја, на македонските херои, само затоа што не ги изградиле нивните идеолошки татковци. Ами ги изградила владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Овој необарваризам е консеквентен на неговата улична предходница, испостава на СДСМ, наречена Шарена платена револуција, во која што учествува, рече си, сите ново назначени советници на Ладјозовски и која се занимаваше со скривнавање и уништување на спомениците од македонската историја. Ладјозовски со достаневените измени на Законот за култура донесе одлука за централизација на одлучување во културата. Ги укина менеджерските договори на раководителите на институциите, со кои на професионалците им беше дадена отворена можност во рамките на својот професионализам, искуство, знаење, кредибилитет на носење одлуки за работење на институциите. Ладјозовски ги скрати средствата за реконструкција на новата универзална сала во Скопје, која што конзензуално беше прифатена како потреба од стручната и од пошироката македонска јавност. Нема повеќе средства за изградба на новиот објект на Охридскиот театар. Сите средства кои беа обезбедени во буџетот за изградба на Струмички театар и кој се планираше да биде отворен до крајот на оваа година се скратени. Под знак прашалник е ставена изградбата на новиот објект на Драмскиот театар во Скопје, а оваа политика на Роберт Ладјозовски и Социјалдемократскиот сојуз всушност го покажува и нивниот однос кон културата во Македонија. Покрај оваа голема поделба и дискриминација помеѓу уметниците, донесе одлука да го укине Законот за национален уметник, со што го укина правото на едните уметници да не бидат во можност да се здобијат со оваа најголема титула досега во нашата држава. Нема пари за заслужни уметници, но има пари за партизација во културата. Затоа, сметаме дека Роберт Ладјозовски треба што поскоро да си замине од позицијата министер за култура и на негово место да дојде искрена и честна личност со искрен однос, кредибилитет и грижа кон културното и историското наследство. Со почит кон сите уметници, културни работници, личност која што ќе се залага за подобар статус и подобри услови за уметниците и ќе се грижи за промоција и презентација на културата и уметноста на нашата држава во домашни, меѓународни и светски рамки. Личност како Роберт Ладјозовски не смее да се повтори на Министерството за култура. Почитувани представници на медиумите, сакам да ме информирам дека интерпелацијата е спремна и во текот на денешниот работен ден веќе ќе биде поднесена во архивата на Собранието на Република Македонија.